во тек акција, односно не акција, ние постојано поставуваме садови за смет, полуподземни контејнери. Во постапка сме, имаме добиено елаборати на седум локации. Вчера беше поставување на локалитет Сума, полуподземни контејнери. Претходно поставивме на градските гробишта на улица 11 ноември и оваа работа ќе продолжи и на останатите локации кои ги имаме добиено од страна на сектор за комунални дејности при општина Куманово, тоа е улица Боро Прцан, Гуцман, Тоде Думба, Трета МУП, како и Моша Пијаде. Значи, и понатаму ќе продолжиме со, веќе сме во преговори за определување на други локации, на кој начин би си олеснили на самите на себе, а и на граѓаните, а со тоа би и го заштитиле сметот да не завршува околу контејнери. Со оглед на тоа што полуподземни контејнери, освен што изгледаат естетски поубаво, и нивната зафатнина која менува пет обични контејнери. Значи, еден полуподземен контејнер има зафатнина од 5,5 метри кубни, за разлика од еден подвижен обичен сад кој има зафатнина 1,1 метар кубен. И со ова ќе продолжиме, ние имаме на залиха околу 40 полуподземни контејнери и во наредните еден месец до два ќе поставиме и на останатите локации кај што е можно поставување на исти. Што покажува праксата, дали можеби овие помалку се уништуваат во споредба со оние класични садови? Па, така е, меѓутоа уништување постои на таа урбана опрема и на истите полуподземни контејнери. Ние бевме сведоци на палење на истите, затоа што не се фрла комунален смет, се фрлаат пепел и жар од садови за грејење и сето тоа предизвикува оштетување на истиот контејнер. Ако се земе во предвид дека цена на чинење на еден таков сад е 6 до 7 илјади евра, и ние тешко доаѓаме до нив, а овие што ги имаме се набавувани од страна на општина Куманово, по определени ставки во буџетот, а и со проекти. Ние разгледуваме можности, веќе сме учествували на известни проекти и самостојно како ЈП Чистота и Зеленило, ќе видиме дека тоа се контејнери до кои многу тешко се доаѓа. Јас имам апел до граѓаните да не ги уништуваат, да фрлат комунален смет, а имам апел и до инспекциските служби да се грижат малку за тие контејнери и да пишуваат казни и санкции према граѓаните кои ги уништуваат.